УИПС уште без одговор како и дали ќе ги ослободи пензионерите од електронско регистрирање и пријавување на приходи. Лукаревска рече дека законското решение е на самиот крај, но не открива кој правец ќе биде истото. Останува отворена и дилемата што ќе биде со пензионерите кои веќе се регистрирале. На оние пензионери кои што остваруваат приход, односно само пензија остваруваат, за многу кратко време ќе излеземе со законско решение кое што ќе представува соодветна олеснителна околност за оваа категорија на граѓани. До истекот на рокот за регистрација остануваат помалку од 2 месеци, а управата веќе се соочува со првите проблеми во системот. Последни веденови, дел од оние кои пробале да се регистрираат не успеале. За оние па кои се регистрирале, многу изгубиле листот кој треба да се однесе во УИП или ненамерно внеле грешни податоци и сакаат да направат измени, Лукаревска ги упати да се обратат до шалтерите на управата. Имаме контакт буквално со огромен број на лица кои што треба да се регистрираат, некаде оди поспоро, некаде оди побрзо. Меѓутоа, кога станува збор за една ваква реформа, сепак треба да се има во предвид дека потешкоти и ќе има. Лукаревска уверува дека управата секојдневно работи на решавање на софтверските проблеми, со тоа што го доекипира малиот број на IT кадар кој е вработен, а дополнително добива помош и од општините.